Македонија бележи континуиран раст во туризмот. Само минатата година од оваа гранка во економијата се имаат слеано околу 600 милиони долари, а дури 4,7% од вкупниот број на вработени се во туристичко-угостителскиот сектор. Експертите категорични, Македонија располага со сите адути да стане земја на екотуризам. Природното опкружување е сѐ уште сочувано, бројните национални паркови, планините, езерата, реките, шумите, пештерите, кањоните, сето тоа се места кои можат да се развијат во одлични туристички дестинации, само треба добар план и стратегија. Македонија е туристички неоткриена дестинација. Ние имаме многу места, многу сајтови на кои што има историски споменици, останати содржини кои што се погодни за екотуризам. Акцентот треба да се стави на екотуризмот, бидејќи тој е најбрзо растечка форма на туристичка понуда во една земја, велат експертите и потенцираат дека на светско ниво растот на оваа гранка е меѓу 20 и 40% на годишно ниво. Знаеме моќта и на екотуризмот и тоа што екотуризмот може да го направи во одредените други регионални, но и европски земји. Тоа е најбрзо растечката форма на туристичка понуда во светот. Интерес за екотуризмот се разбуди и кај стопанските комори. Од Сојузот велат дека овој тип на туризам е индустриска гранка која може да придонесе за поголема раздвиженост во економијата. Сите овие настани кои помагаат во развивањето на туризмот, особено на ваквиот тип на рурален туризам, екотуризам, иновативниот начин на делување во туризмот, сметаме дека се наша перспектива. На петтиот екофорум кој се одржа денеска во Скопје учествуваа и здруженија од регионот, кои ги пренесоа нивните искуства и практики за тоа како успеваат да ги заштитат и промовираат природните богатства во нивните земји и како оваа гранка се развива и допринесува за позитивен економски развој кај нив. Pa kod nas se stvarno sve više razvijaju ta ruralna područja. Odlični nositelji ekoturizma su upravo zaštićena područja, dakle nacionalni parkovi, parkovi prirode i drugi oblici zaštite, upravo zato što radi profesionalan kadar, osposobljeni djelatnici. На денешниот форум учествуваа експерти во областа на екотуризмот и руралниот развој од земјава и од регионот, кои во изминатите години придонеле за негово регионално етаблирање и развој.